Изминативе години СДСМ ја поддржуваше економијата на неколку колосеци. Ги охрабрувавме ентузијастите својата идеја да ја преточат во реалност и да отворат свој сопствен бизнис. Локалната економија, малите бизниси, се важен сегмент и околу нив градевме и ќе продолжиме да градиме стратегија за развој на домашната економија. Затоа СДСМ ќе внесе нова економска енергија за европски раст и стандард на граѓаните и бизнис секторот. Најуспешни се оние земји во кои се создаваат бизниси, каде што има претприемачка идеја и средина која го поттикнува нивниот развој. Во новиот мандат СДСМ предвидува 180 милиони евра директна финансиска поддршка за бизнис секторот, нови вработувања и историски најниски 7% невработеност. Ќе продолжиме транспарентно и отчетно да се однесуваме за секој денар на граѓаните, заедно да ги планираме буџетите. Изминативе години заедно ги креиравме политиките, заедно направивме доста системски реформи за покачување плати, пензии и социјална помош. Знаеме да слушаме и кога не критикуваат. Во изминативе децении бевме сведоци на лошо менаџирање со енергетските компании, акционерски друштва во сопственост на државата. Затоа планираме енергетските компании да ги вратиме кај граѓаните. Секој граѓанин, вклучително и децата, ќе добијат по најмалку 8000 денари од вредноста на енергетските компании или 500 евра за едно четиричлено семејство. Така, контролата за работењето на енергетските компании ќе биде во рацете на граѓаните.